Македонија е првата земја од Западен Балкан која почнува да зрачи мобилен интернет сообраќај преку 5G мрежа. Со доделувањето на официјалните одобренија од Агенцијата за електронски комуникации, Телеком и А1 операторите веќе испорачуваат интернет од најновата пета генерација, кој значи брзини на интернет 10 пати поголеми од досегашните 4G или LTE мрежа, односно ако имате мобилен кој е 5G, можете да симнувате податоци со неверојатни над 1000 мегабити во секунда, односно можете да симнете филм за само неколку секунди. Операторите по добивањето на дозволите започнуваат со активно ширење на мрежата, а од денеска А1 веќе има 5G во Скопје, додека Телеком зрачи во главниот град и во уште 15 други градови, а до крајот на годината 5G ќе биде достапен во 26 поголеми градови, односно во централното градско подраќе, каде и фреквенцијата на граѓани е поголема. Како што бевме и за 4G, и за 5G сме прва држава во Западен Балкан, и тоа е многу битно. Операторите си платија еднократно надоместо во буџетот на државата и надворота следува уште поголеми трошоци за нив инвестиции, тоа е добро за развојот на економијата. Од АЕК веруваат дека според сите мерења и официјални анализи, вкупната изложеност на неионизирачко зрачење кај 5G мрежата е 20%, што е далеку помалку од сегашната вкупна изложеност од 60% кај 4G мрежата. Што се однесува до бесплатниот роаминг, кој веќе цела година функционира на ниво на земјите од Западен Балкан, односно со Србија, Албанија, Косово, Црна Гора и Босна, досега немало ниту една поплака од граѓаните, а веќе течат преговорите за од идната година постепено да се намалуваат цените на роамингот со земјите од Европа, пред се со Грција, за до 2027 целосно да се укине и во тие земји да зборуваме и да користиме интернет, исто како да не сме напуштиле Македонија.